Кога луѓето ги комбинираат своите јаки страни и работат кон остварување на заедничките цели, резултатите се поголеми отколку она што може да го постигнеме индивидуално. Најчесто денот започнува со краток состанок или договор за каде ќе ги пренасочиме приоритетите. Секој од нас си ги презема своите обврски и во текот на денот постојано сме во комуникација. Да, и доколку некој наиде на било каков проблем во тимот, сите гледаме како да најдеме начин да го решиме проблемот и така денот ни започнува и ни завршува многу динамично, со меѓусебна поддршка и со добра координација. Соработката ни е клучна, одделите ни се взаемно поврзани, постојаната комуникација ни овозможува полесно да ги совладаме предизвиците и да учиме едни од други. Да, со самата размена на информациите и со самото правење на приоритизацијата, ние пронаоѓаме решение за самите проблеми и со тоа го унапредуваме и самиот процес. Јас се водам од максимата: ако можноста не чука, тогаш направи врата. Јас и Јован заедно на терен со нашите тимови ги создаваме големите врати. Одсекогаш сме верувале дека соработката прави разлика и додава вредност. Нашето искуство покажува дека после секоја сесија колегите имаат појасна цел, имаат поголема мотивација за да продолжат понатака. Тајната за добра соработка е комуникацијата и разбирањето дека сите сме на иста страна. Тимскиот успех произлегува од доверба, добра соработка и подготвеност да се слушне туѓото мислење. Покрај тоа, важна е и флексибилноста, односно понекогаш е потребно да се приспособиме еден на друг за да функционираме како целина. Кога имаме различен став, со самото тоа гледаме да се надополниме, за да добиеме подобри и поефикасни решенија за самите предизвици со кои што се соочуваме во дадената ситуација. Така е, секој носи својата експертиза, а преку отворен диалог доаѓаме до решенија кои што се подобри од индивидуалните идеи. Со Жане секогаш ги ставаме на маса своите погледи и идеи. Пред се се слушаме меѓу себе, бидејќи сметаме дека тоа е начин за да се разбереме. И не седнуваме на било каква маса, туку на округла маса, затоа што секогаш од нејзе излегуваме со позитивно решение, затоа што ние заеднички победуваме со нашите идеи. Тоа значи дека секој член од тимот придонесува за добриот успех. Без разлика на улогата, сите победуваме заедно. Тоа значи дека нема наш или ваш оддел, сите сме подеднакво одговорни за целината. Да, сите сме дел од синџирот, сите сме одговорни за процесите подеднакво, а со самото тоа испорачуваме квалитетно пиво на пазар. Доколку имаме компетентни луѓе со вештини кои можат да направат промени, ние заедно ќе бидеме поуспешни. Со заедничка работа на терен ние и само како ние победуваме со еден голем тим.